Од Јетон Шасивари очекувам правосуден систем во кој правдата нема да биде привилегија. Од Агон Ферати да го насочи во уште посилна кохезија и доверба во односите меѓу заедниците. Борче Серафимовски има обврска да ја продолжи политиката на силна поддршка на земјоделците. Сашо Клековски очекувам со нова енергија да ги продолжи реформите во здравството. Со овие пораки кон новите министри искажани во експозето, премиерот Мицкоски ги представи идните кадри во владиниот кабинет, за кој рече дека реконструкцијата на владата носи нова енергија и уште поголема одговорност. Денес не барам од вас доверба за поединци, не барам доверба ниту за една политичка партија, барам доверба за продолжување на еден процес. Процес во кој државата повторно ќе се исправи на нозе, во кој ќе ги обновиме темелите, во кој покажавме дека повторно можеме да градиме, да создаваме и да победуваме. Убеден сум дека најдобрите години не се зад нас, туку се пред нас. Но тие нема да дојдат сами. Од Влен со пофални зборови говореа за Седат Сулејмани, идниот министер за култура. Me angazhimin e tij si zëvendësministër u arrit zgjidhja historike për ansamblin e këngëve dhe valleve shqipe. Ansambli u kompletua me 45 vendime pune të përhershme, ku përveç që 45 valltarë përfituan sigurinë dhe mbrojtjen institucionale me meritë, u konsolidua dhe fuqia në institucion i tërë kulturor që për dekada ishte projekt në letër. Но од опозицијата со низа критики за предложениот состав. Дајте им на луѓето спектакл, забава и неколку краткорочни придобивки, за да не се занимаваат со вистинските проблеми и со лагите што се обидувате да им ги продадете. Уште од времето на Римската империја, метафората леб и игри претставува символ на начинот на кој власта ја обезбедува поддршката од народот. Po ndrohen ministrat, po vuloset një dështim i një eksperimenti politik që shqiptarëve iu premtua si revolucion, ndërsa u solli një farë zhgënjimi të thellë. U premtoi dinjitet, po u solli heshtje. U premtoi ndryshim, po u solli vetëm marketing, edhe atë politik. E ky eksperiment quhet VLEN. Pra ju keni vendosur që 1% të udhëheqë me të gjitha komunat në kuptimin e menaxhimit të kuletrës për projekte të cilat janë për zhvillim të barabartë rajonal. Mos ka ardhur koha që sot, në vend që ju të bënit shkarkimin dhe emërimin e ministrave, mos ishte koha që në vendin tuaj sot të emëroni një ministër shqiptar për kryeministër? Наративот на владата е дека овој процес се темели на два постулати. Под број еден, промена на приоритетите, и под број два, кадровско освежување. Уште едно клучно прашање. Дали овие кадровски промени се доволни за да се исправи курсот на владиниот брод? Дали се доволни само министерски рокади и нови назначувања? На почетокот на седницата од своите позиции беа разрешени министрите за здравство Азир Алиу, за правда Игор Филков, за земјоделство Цветан Трипуновски, за односи меѓу заедниците Иван Стоилковиќ, за култура Зоран Љутков, за социјала Фатмир Лимани, за локална самоуправа Златко Перински, како и Шабан Салиу од функцијата министер без ресор.